Ние како локална самоуправа, согласно нашите надлежности, постапивме, формираме денеска комисија која од денес е на терен, ќе бидат посетени секое домаќинство, секоја земјоделска површина која е зафатена од ова невреме и тие записници, тие ќе бидат проследени во општината, ќе бидат и пресметани и поминати на советот, со тоа што нашата надлежност и нашата обврска тука ја завршуваме и ќе бидат после испратени до владата, односно до второстепена комисија која е за обештетување на вакви случаи и се надевам и апелирам еве дека владата ќе најде можност и време да одвои, да ја посети општина Јагуновце, надлежните институции кои се како Министерството за земјоделие, животна средина, дали Министерството за транспорт или било кој од владата, дојде, посети и самите видат на лице место што е проблемот и у иднина овие наши сограѓани бидат обештетени, заради што сега е више касно, сега е више за да се пресеат или да се пренаменат земјоделските површини во нешто што може да бидат искористени, не може, зашто, како што знаете, е 20 јуни и затоа, верувајте, до 20 јуни никој од нашите земјоделци нема донесено во своите приемни или во своите домаќинства по една бала или нема донесен, или пченката која ја посејале, или пченицата, најмногу се занимаваат со тоа, тие земјоделски гранки, и затоа треба да бидат обештетени и да овој проект, односно оваа регулација на речното корито на Вардар, биде што побрзо реализиран во општина Јагуновци и нашите сограѓани или жители од овие населени места бидат решен овој проблем што е децениски проблем на општина Јагуновци.